Висок крвен притисок, диабет, пушење, дебелина, физичка неактивност, нездрав начин на исхрана. Ова се главните ризик фактори за појава на срцево-садовите заболувања. Систематските прегледи се добар, но не и доволен начин на превенција од срцево-садови заболувања. Луѓето, вели доктор Милчо Трајков, треба многу повеќе да се обидуваат да си го зачуваат своето здравје. Како на глобално ниво, така и кај нас, се намалува старосната граница за појава на овој вид заболувања. Ако порано кардиоваскуларни заболувања имаше повеќе после 50-та година, сега во поново време таа граница се поместува многу рано, дури веќе имаме и луѓе после 20-та година кои што страдаат од висок притисок, од коронарна болест или од инфаркт. Согласно, да речам, последните епидемиолошки устали статистички податоци, во возраста од 20 до 39, 0,6% од мажите и 0,6% од жените страдаат од кардиоваскуларни заболувања. Општинската организација на Црвениот крст и годинава се вклучува во одбележувањето на неделата за превенција од срцево-садови заболувања. Социоекономскиот статус, депресијата и стресот исто така имаат влијание врз појавата на овие болести. Речиси, идентична е бројката на мажи и жени со овој вид заболувања. Сепак, податоците покажуваат дека жените страдаат од овие болести во подоцни години од животот. Државата го прави тоа преку тие систематски прегледи кои што се спроведуваат, кои што се законска регулатива, и тоа е добро, тогаш се зима и крвка и пациентите, и екагиње се прават и сето тоа. Меѓутоа, што друго можат луѓето сами да направат? Тука е тој Црвениот крст кој што на некој начин може во тој дел да делува, а тоа е на така наречените фактори на ризик. Имено, нашето секојдневно е животот што го живееме, начинот на кој што го живееме и текако може да влие врз појава на кардиоваскуларни заболувања. Утврдено е дека постојат така наречени фактори на ризик или фактори кои што делуваат врз зголемена појава на кардиоваскуларни заболувања. Кардиоваскуларните болести се најчест вид заболувања кај населението. Во светски рамки во просек, годишно 17,5 милиони луѓе умираат како резултат на овој вид заболувања.